Добро утро, почитувани пријатели. Добро утро, Дорто Шус. Денес сакам да споделам со вас некои информации кои сметам дека се важни и дека ќе ви користат. Станува збор за луѓе пациенти кои биле во некои институции и сега доаѓаат кај нас и велат: „Од кичмата ме болат нозете.“ Станува збор за рбетен столб. Тие велат од кичмата. Затоа и јас така ќе го користам овој збор, кичма. Тие велат: „Од кичмата ме болат нозете.“ Така им рекле. Им рекле дека од кичмата ги болат нозете. Дали е тоа точно? Тоа не е точно. Не може од кичма да те болат нозете. Спротивно може, од нозете може да те боли кичмата или рбетниот столб. Размислите вака, нашето тело е како една зграда. Нашето тело е конструкцијата на една зграда, на една висока зграда. Нашите стапала се темелот на таа зграда. Нашите стапала го држат нашето тело. Во тој случај, темелот на една зграда ја држи цела конструкција на зградата. И не може конструкцијата на зградата да го уништи темелот. Тоа не е можно според законот на гравитација, според законот на физиката. Секако, доколку зградата е направена според стандардите по кои се прави една зграда. Темелот на некоја зграда може да го уништи самиот темел и темелот на една зграда може да ја уништи конструкцијата на зградата. Затоа, кога одите во некои згради, гледате напукнување во самите ѕидови на зградите. Истото е кај нас. Доколку темелот, нашите стапала, имаат деформитет, тогаш телото не стои во правилна положба како што треба да стои. Што се случува тогаш? Нашето тело, конструкцијата, се накривува на едната или на другата страна. А бидејќи сите нервни завршетоци од нашето тело, од сите органи, од се, слегува доле во стапалата, кога имаме деформитет во стапалата, телото се накривува на едната или на другата страна. И тогаш нашето тело, коските, скелетот, притиска одредени нерви и на тие места ние чувствуваме болки во нашето тело. Болки може да се појават од темелот, во подколениците, во самите стапала, во колената, колковите, рбетниот столб, грбот, вратот. Дури и рамињата во овој дел овде, во атласот, средишниот дел, до рамињата и овде може од стапалата, од темелот да чувствуваме болки. Бидејќи имаме деформитет. Овие деформитети честопати не се видливи со голо око и затоа чувствуваме, не знаеме што е и бараме решение на повеќе места, бараме решение за да се намалат болките и не знаеме дека овој проблем 98% е надворешен. Нозете не можат да те болат од рбетниот столб, од кичмата. Спротивно е. Од нозете може да те боли рбетниот столб. Доколку имате ваков или сличен проблем, можете повеќе информации да добиете на нашите телефонски броеви 078 660 632 и 075 225 722 или да пишете во порака на Ортошус за вашиот проблем, а ние ќе најдеме решение, ние ќе најдеме соодветно решение, било каков проблем да имате, и ќе го решиме, ќе го отстраниме проблемот. Да не заборавите да ставите лајк, да се претплатите доколку не сте претплатени на мојот канал и да го споделите видеото, можеби ќе помогнеме и на некој друг кој има вакви или слични проблеми. Имајте убав ден, се гледаме во некоја наредна прилика. Поздрав!